Стабилната временска состојба продолжува понатаму, што значи и утре без промени, ќе имаме сончеви периоди, подолги и утре на планините и на повисоките места, додека пак по котлинските делови и утре во утринските часови ќе има услови за појава на магла и ниска облачност. Сепак ваквото време и утре наутро на повеќе места ни носи температура некој степен над нула, а дневната релативно висока како за овој период од годинава. Особено, како што реков, нешто повисока температура ќе имаме на повисоките места и на планините. Скопје утре максимум до 10 степени, како и во Велес, Куманово 11, Гостивар и Тетово 9, Маврово утре релативно топло, овде со максимална дневна температура до 10 степени. Охрид 11, слично и во Прилеп, Битола и Претор 10 степени, Дебар и Крушево утре стабилно со сончеви периоди, овде максимум до 9 степени. Во Гевгелија утре прогнозиран максимум до 14 степени и овде релативно топло, слична температура на денешната, Дојран 13, во Кавадарци, Струмица и Радовиш 11, Демир Капија утре максимум до 10 степени. Само во Берово очекуваме некој степен под нула, не е што постудено наутро, но и овде ќе биде пријатно во текот на денот до 11 степени, како и во Крива Паланка, Виница, Свети Николе и Штип, максимум до 10 степени. Во последниот ден од годинава нема да имаме некаква промена, но и во првите денови од следната година продолжува стабилната временска состојба, што значи во сабота, недела и понеделник имаме претежно сончево време со умерена облачност, наутро по котлините со појава на магла и ниска облачност, не многу студено, за време на новогодишната ноќ температурата ќе се движи околу нула, ќе имаме ведро и тивко време, а по котлините со појава на магла. Сепак дневната температура ќе бележи пораст, ова особено важи за повисоките места и на планините, каде што ќе биде навистина топло како за овој период од годинава. Максимумот за сабота 16, недела 17, веќе во понеделник уште повисока дневна температура во интервал од 10 до 18 степени. Ви благодарам на вниманието и пријатно.